Кога зборуваме за националната подготвеност, македонските институции би рекле дека се сѐ уште на почетно ниво во однос на целосно разбирање и ефикасно справување со овој проблем. Наративно постои свест за тоа, значи, кога ќе ги прашате носителите на јавни функции, постои како дел од хибридните закани секако, реално многу малку, преку што може да се измери свеста за тоа дека навистина всушност постои свест или разбирање за капацитетите. Единствен документ кој што на некој начин го третира ова е стратегијата за справување со хибридни закани, која што има голем број на цитати, кои нецелосно и стручно се, нели, направени, а кога би го анализирале текстот, би рекле дека тој е солиден, со висок академски тон, меѓутоа има многу малку оперативен речник во него, што ќе каже дека или е добар препис на некој документ кој што постои, или пак претставува добра компилација на трудови кои што веќе се објавени во дадената област.